Добро утро, газда. Здраво, тале. Држи. А, пази на прстот, газда. О! Ти реков? Па што не помогнеш, бе? Ја, немој, шинат ми е прстот. Сакаш да ти ги шинам другите девет, а? Дај го. Смокан. Га држи ме, газда, ма кругло е, нема кај да се фати. Па тркало е, какво да е? Повеќе со тркалото ќе го оштетите. Знаете колку е старо? Да бе, тркало од кочија, колку да е старо? Античко е, од двоколка. А, ако има уште едно, ја не можам да га држим, оперисан со од кила. А, океј, едно, знам вие. Вие, младичу, мора да сте стрелец, така? А, снајпериста. 3 месеца, ама после су дезертирал малу. За хороскоп те прашуе, бе, глуп. А, хороскоп, су Овен. Това е този. Този! Кој? Бе, татко ми, Гоце. Това е баща ти. Да, си личиме? Скината глава, газда. Е, ќе ти ја скинам главата, ќути. Кои черги? А, мие не смо чергари. Газда Коста, знаем што сумњаш, ама нема шанси да е твоја. Ти не знаеш колку е малава интелигентна. Слушај сега, пошто си ти многу интелигентен, кога ќе одат на плажа, ќе одиш во соба и ќе ја донесеш четкичката за заби, јасно? Е, ќе га переш зуби? Извини, што е тоа патина? Нешто како Голф двојка, ама сачувано. Да не те виде она мојана. А? Сум се правел, Боже, мене е какве. Браво, бе, тале, сува интелигенција си. Значи, дефинитивно е моја. Твоја е. Користи потполно иста четка. Па твоја е. Мислим, четкицата. Како бе моја, нели на керка ми? Не си ми кажувал, бе, газда. Абе, толку ли си смотан, бе? Што сака ти талат сега? А, ништо, да сменувам крпе у купатило. Сега? Знаеш мие како велиме од тето? Хигиена е пола здравје. Тала, што реков ја пред пола сат? Е, не знам, Елена, ти нонстоп збориш. Кој да памти што си рекла пред пола сат? Да се исчистат собите. А, ја немам да чистим. Па, не су собар. Моја работа е да седим на рецепција. Па види, душо, ја како оперативен менаџер овдека, ја кажувам што чија работа е. Ти знаеш што значи оперативен менаџер? Што? Дека ја оперирам тука. А ја кај да оперирам? Ма ти нема кај да оперираш, бе. Ти ќе слушаш. Е, газда Тони, откако си отиде ти, настана хаос у Преспа. Ја сега работим и како собар. Талат. Талат, запомни дека секогаш е најтемно пред изгреј сонце. Ама газда, кај нас никогаш не се разденува. Еве, види, мене сѐ уште не ме побарале, на пример. А ти кого чекаш? А од влада за советничките места. А, сум читал за тоа. За седумте советници за туризам? 37 се, бе, газда. А грешка си нешто? Ја, може да су грешка, ама во PR служба на влада нема грешка. Јас у тето, за неколку молдавки ќе ти га затворат дуќан да па за покер. Талат, ај не давај идеи. Што и кажуваш, бе, вол? Па ти си ми кажувал да не ќутим ко теле. Зошто, бе? Оваква иста сме откопувале кај мене у двор. Ама не го. О, Талат, што радиш, бе? Без гајле, бе, ми покажувал чичко ми Џемо. Овака прстенот го вадиш и Газда, кај си го рачот? Талат, мрш, фрлај, фрлај го надвор! Зошто јас? Па зашто ти го откачи, ајде! Надвор, бе, оди, трчај, ајде! Увери ќе се беве, некам јаш! Трчај! Е, а што ако му експлодира у раце? Подобро така отколку тука да експлодира. Види, Коста, какво глупост ли направивте со богатство и барање на богатство. Дистретју. Дечки, изгледа се спасивме за влакно. Како пукна е дебеља, десант на дрвар. Дрвар? Што си таков, море, ливот еден? Езероно е под концесија и тие риби мене да ми се даат овде. Ајде. Немај гајле, има риби за свите, брегот е полн со риби. Опа, ловокраѓа, ловокраѓа со експлозив. Да го имав закоников, ќе ви каже точно колку се леже затвор, пет али седум се. Затвор? Инспекторе, абе, како знаеш што се случи пред малку? Каков затвор? Ама тука нема, море, рибокраѓа, рибокраѓа. Законот не познава дали е намерно или ненамерно. Ај, бате, Томе, глупости, бе, глупости. Вие, ја може ако сакаш и за тероризам да ве судам. Као, еј. Хе, Томе, да не сака може тази риба. А.